Добро вечер, вести во 18, во нив ќе гледате. Нема нови заболени од коронавирусот. Во изолација се скоро 40 луѓе. Возачот донел нова тура патници од Италија. Ке добијат здравствена услуга, преглед и земање на бриз во домашни услуги. Тоа е целта на сите мерки. По најавата од Србија и Македонија ја затвора границата за мигрантите. Нема да се дозволува ниту транзит. Наша одлука е да имаме нулта толеранција за влез на мигрантите. Значи Македонија дефинитивно ќе ја затвори границата. Бомбите, оружје и во кампањата за овие избори. Објавени снимки како Милошовски ургирал во Врховен за неговиот татко. Ќе се гласа само за кандидатите на партиите. Ниту една независна листа не собра доволно подписи. Пронајдени и обезбедени се сите 28 патници од автобусот со кој патувале двајцата сопружници од Дебар позитивни на коронавирусот. Заболените се во добра состојба, под надзор и во домашна изолација. Министерот Филипчи информираше дека возачот на автобусот во меѓувреме повторно заминал за Италија и се вратил со нов автобус со патници. Деталите од Игор Манасиевски. Двајцата сопружници кај кој е утврден коронавирусот од вчера се префрлени на инфективната клиника во Скопје. Нивната состојба е стабилна и имаат сосема лесна форма, но заради возраста се во ризична група и затоа се под постојан надзор и следење. За сега најдени се уште 9 лица со кои биле во близок контакт, дел се патници од автобусот и дел пријатели и роднини, и на сите им е назначена домашна изолација и надзор. Возачот на автобусот повторно заминал за Италија и денес попладне е влезен во земјава на граничен премин. Од тестовите и неговата здравствена состојба ќе зависи како ќе се постапи со патниците кои сега се со него во автобусот, а кои се во посебна просторија на границата и ја чекат одлуката, додека сите оние кои биле на 27 февруари во турата во која се возели двајцата сопружници се најдени. И од тие 28 патници едниот е возачот кој што сега го чекаме и е практично сега у моментот на граница. Еден е државјанин на Албанија, веројатно веќе заминат, известено Албанското министерство за здравство. Двајца се патниците, значи 24 други сопатници. Директни контакти на двајцата пациенти, уште 10 луѓе, пријатели и членови на семејството. Значи близу 34 луѓе на кои што ќе им биде назначена домашна изолација и надзор. А врз основа на податоците кои што ќе ги дадат и проценката на епидемиолозите од интервјуата на сите овие мерки и за нивните секундарни контакти. Според министерот Филипче, во тек се испитувањата на матичниот лекар на двајцата сопружници со кого имале контакт, дали има симптоми и дали ќе се проширува листата на следење со кого тој имал контакти. Многу битно граѓаните да се придржуваат до патниците, до мерките, да не се јавуваат на матичен лекар доколку се вратиле од странство и развијат симптоми. Тоа е нешто на што апелираме практично од почетокот на епидемијата. Ке добијат здравствена услуга, преглед и земање на бриз во домашни услуги. Тоа е целта на сите мерки. Кризниот штаб подготвил објект во Демиркапија, кој бил на Министерството за труд, кој сега ќе се користи од Штипското, Велешкото и Гостоварското инфективно деление во случај да има потреба од место за изолација и надзор во зависност од состојбата со која ќе се шири коронавирусот во земјава. Во Италија во последниве 24 часа починале 49 лица од новиот коронавирус, со што црниот биланс се искачи на вкупно 197 лица. Бројот на заболени расте ширум светот, а единствено кинеските власти соопштија дека бележат намалување. Се зголемува билансот на жртви од коронавирусот во Италија. Нови 49 пациенти починали изминатите 24 часа, со што бројката се искачи на близу 200 лица. Италија е една од најпогодените земји по бројот на заразени од вирусот, а тамошните власти воведуваат дворнедни мерки за справување со кризата. Дел од фудбалските надпревари во земјата се откажани, а некои пак ќе се одиграат без публика. Во исто време, земјата ги затвара универзитетите и училиштата, ја прекинува и работата на судовите до крајот на мај. Стравот од ширење на вирусот го откажа и уставниот референдум во Италија. Abbiamo anche deliberato di rinviare il referendum.
Il referendum constitutionale era fissato a fine mese. Единствената држава која тврди дека бележи намалување на заболење токму Кина, од каде и потекна вирусот. Тамошните власти велат дека имаат 99 нови случаи на заразени со вирусот во последното деноноќие, што за нив е намалување во однос на претходните денови. Кинеските медиуми објавија фотографија од 101 годишен пациент за кој тврдат дека го пребродил вирусот. Во меѓувреме, токму информациите од Кина наидоа на критики од американските власти. Државниот секретар на САД Майк Помпео ги обвини кинеските власти дека не споделуваат доволно информации за вирусот со останатиот дел од светот. The information that we got at the front end of this thing wasn't perfect and has led us now to a place where much of the challenge we face today is put us behind the curve. And that's not the right, it's not the way infectious disease doctors tell me it should work. It's not the way America works with the transparency and openness and the sharing of the information that needs to take place. It has proven incredibly frustrating to work with the Chinese Communist Party to get our hands around the data set, which will ultimately be the solution to both getting the vaccine and attacking this risk. Од коронавирусот досега во САД починаа 14 лица додека близу 400 се заразени. Вирусот остави илјадници лица заробени на крузерот Grand Princess крај брегот на Сан Франциско, каде има 20 инфицирани лица. Светската интерактивна мапа, која што ја води реномираниот американски универзитет Джонс Хопкинс, покажува дека вирусот веќе допре до секој континент, а бројката се искачи на над 100.000 заболени и 3.500 мртви. Хотел во Кина кој се користел за сместување и наблюдување на лица кои дошле во контакт со пациенти со коронавирус се урна денеска, при што се предпоставува дека најмалку 70 лица останале под урнатините. Во спасувачката акција во која се вклучени стотина пожарникари, досега биле спасени најмалку 29 лица, соопштија кинеските власти. Причината за уривањето засега не е позната. Хотелот е една од неколкуте згради кои досега се користеле како карантински центри во провинцијата Фуџијан, која важи за една од најпогодените од коронавирусот. По најавите дека Србија ќе ја затвори својата јужна граница во случај на мигрантски бран, истото ќе го стори и Македонија. Најавија и премиерот Спасовски и министерот за внатрешни Чулев. Знаете дека имавме политика во која што мигрантите транзитираа само низ територијата на нашата држава и дека имаме само два транзитни центри. Сега е очигледно дека веќе транзитот не е опција и не може да функционира таа рута, и затоа наша одлука е да имаме нулта толеранција за влез на мигрантите. Ние веќе знаете дека имаме прогласено кризна состојба, дека ни се зголемени силите и на армијата и на полицијата на јужната граница. Македонија е во постојана комуникација и со Frontex и со нашите партнери од Европска Унија. Значи, Македонија дефинитивно ќе ја затвори границата. И ние имаме капацитети во однос на предходната мигрантска криза, сега сте многу подобро подготвени. Имаме и партнерски полицајци во заеднички патроли на јужната граница. Во моментот има 131 полицаец од 8 држави и имаме и материјално-технички средства, че дадеме максимум за да ја затвориме нашата граница и да спречиме евентуален нов мигрантски бран кон територијата на нашата држава, со тоа и кон територијата на Европска Унија. Преспанскиот договор е поврзан со ЕУ и НАТО. Палмер порачува дека мора да се почитува и по изборите. Техничкиот премиер Оливер Спасовски побара од институциите да откријат кој ги објави последните разговори на YouTube во кои се слуша како пратеникот Антонио Милошовски ургира за предмет во Сдруженијето на возачи Кичево, кој е поврзан со неговиот татко. Милошовски ја потврди автентичноста на разговорите кои биле направени во 2011 година. Како се приближува денот на изборите, така се почесто се активираат бомбите. Вчера на YouTube објавени се 5 прислушувани телефонски разговори во кои се слуша гласот на пратеникот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски. Од судии во Врховниот суд бара информации за предмет во кој што е вклучен неговиот татко. Поднос на тој предметот што беше за Сдружение на возачи Кичево, имаше некоја жалба против татко ми. Нешто друго дали имаш, некој исход или како се движат работите, кажи ми. Кажи ми што предмет беше тоа, работен спор да не беше? Работен. Боледување нешто, таква работа?
Да, работен спор со злоупотреба на боледување. Мислам дека помина со усвојување. Дали се укине или се врати назад, сега не ме држи за збор затоа што имаше таму некоја контрадикторност. Ова те зборувам од сеќавање. Може ли утре да видам и да се слушнеме? Може, може. Ова е дел од разговорот што може да се слушне на една од снимките. Милошовски на Фейсбук ја потврди автентичноста и тврди дека се снимани незаконски од УБК во 2011 година, а смета дека за дневната објава стои како што пишува лицето ЗЗ, отворајќи ја дилемата дали сите снимки кои ги поседуваше СДСМ биле предадени на специјалното обвинителство. Господине ЗЗ, со објавата на овие снимки докажавте дека без истите вие не сте можеле да уценувате пратеници, да рекетирате стопанственици, да заплашувате собственици и на медиуми и да бидете и обвинител и премиер и судија истовремено. Напиша Милошовски на Фейсбук. И за ВМРО-ДПМНЕ објавата е доказ дека не сите аудиоматериали се предадени на институциите. Се покажа уште еднаш дека Зоран Заев извршил по илјадите пат кривично дело, тоа е дека не ги предал сите оние бомби или прислушувани разговори во периодот од 2015 година, што значи дека е кривично дело, дека најверојатно се уште ги поседува дали тој или некој негов близок внатре во редовите на СДСМ. Техничкиот премиер Спасовски тврди СДСМ сите прислушувани материјали ги предаде на СЈО и повика објавувачот на бомбите да биде откриен. Повикувам институциите да истражат, истражните органи да работат ефикасно, да видат кои материјали се, какви се тие материјали, од каде се објавени, зошто, и да си преземат соодветни мерки. Значи, нулта толеранција и за оваа работа. Според реториката и на власта и на опозицијата за очекување дека до 12 април ќе се интензивира објавувањето бомби. ВМРО-ДПМН и СДСМ во Кавга, кој и зошто бега од телевизиски дуел на лидерите. Опозицијската партија денеска во соопштение наведува дека Заев е свесен, дека рейтингот му е во слободен пат и затоа избегнува лидерско соочување со претседателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. На секое соочување. Јавноста има прилика да види колку е Заев инфериорен или пак да чуе некоја негова нова лага. Доволно, граѓаните се заложници на лудоста, криминалот, лицемеријето, лагите и корупнивноста на Зоран Заев и неговата криминогена фамилија. На Зоран Заев по 12 април му следува крај на политичката кариера поради криминалните тендери на неговото семејство и на функционерите од СДСМ, се вели во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ. Во реакција од СДСМ велат, последниот дебакл на извршителот Мицковски на телевизиски дуел со претседателот Заев уште долго ќе се памети. Извршителот Мицковски немаше став за клучните прашања за иднината на државата, не се огради од криминалите на режимот, а не смееше да каже ниту еден збор против својот шеф Никола Груевски, бидејќи претседателот Заев го растури извршителот Мицковски на дуелот на Канал 5. Сигурни сме дека им треба подолго време да се соземат, велат од СДСМ. На 12 април ќе се гласа само за листите што ќе ги предложат партиите. Ниту една од шесте независни листи не успеа да ги соберат потребните 1000 подписи. Крајниот рок за партиите да ги достават листите истекува во четврток, но се очекува тие да бидат познати уште на почетокот од неделата. Јулијана Николовска. Партиите полека ги заокружуваат анализите кои се и ке се најде на кандидатските листи за пратеници. На неколку денови пред да се официализираат имињата, неофицијално веќе се познати носителите на листите во шести изборни единици, барем од редовите на најголемите политички партии. Листата на коалицијата СДСМ-БСЕ веќе е известно дека во двојка ќе ја предводи Оливер Спасовски, во тројка секретарот Лјупчо Николовски, во четворка лидерот Заев, во шестката Билал Касами. Последните 48 часа до Конгресот останува да се дефинираат носителите во првата изборна единица, во која најсериозни кандидати се Мила Царовска, Шекеринска, Димитров и Десковска, и петката каде во игра е министерот за здравство Филипче. Листата на ВМРО-ДПМН пак во единица, речи си известно, ке ја предводи Гордана Силјановска, во двојката подпредседателот Мисајловски, тројката генералниот секретар Јанушев, четворката најверојатно подпредседателот Николовски,
Петката оперскиот пејач Дурловски, а шестката пратеничката Дафина Стојановска. Во МРДПМН кандидатите ќе ги официализира на конвенцијата в среда, а како изненадување во последен момент евентуално може да се појави како носител и лидерот Мицкоски. Иако официјалниот старт на кампањата е 23 март, политичките партии веќе интензивно се на терен. Политичкиот аналитичар Арсим Зиколи во синоќешното само интервју оцени дека предизборието наликува на борба во магла, без одговор на економијата и селувањето на младите. Коментирајќи ја коалицијата СДСМ Беса го отвара прашањето за вистинско представништво на интересите на албанците, но и на македонците. Таа дилема допрва ќе стапува на седна и ќе се отвара од она што започна како критика на ДУИ, но која беше прекината од СДСМ, а тоа е смислата на представништвото. Имаме две форми, директна демократија, исхажена преку албанските партии или деве, да кажеме, ДУИ, и оно што сака да се протне како, да кажеме, може би повеќе салонске имитација, но која повторно ќе не донесе на почетокот на магичниот круг за тоа кој е легитимен да зборува во име на албанците. На овие избори во трката одат само партиски листи, бидејќи ниту еден од кандидатите за независни пратеници не успеа да собере ни близу 1000 од потребните подписи за кандидатура. Демократската партија на албанците самостојно ќе настапи на предстојните предвремени парламентарни избори. Одлуката беше донесена на денешната седница на Централното председателство што се одржа во Тетов. Се донесе конечна одлука. Демократската партија на албанците сама ќе излезе на предстојните парламентарни избори. Ја користим ова прилика да ги повикаме сите албанци за да ја поддржат и гласат Демократската партија на албанците како единствена национална партија на албанците во Република Македонија. Преспанскиот договор се очекува да биде една од главните теми во кампањата. ВМРО-ДПМН е на став дека тоа е штетен и најавуваат обид за, како што велат, поправање на штетите ако дојдат на власт. Но високиот американски дипломат Метју Палмер порачува дека без разлика кој ќе формира влада, договорот мора да се почитува. Јован Дјорговски со деталите. Спроведувањето на преспанскиот договор е взаемно поврзано со македонските евроатлантски интеграции. Ова е одговорот на американскиот висок дипломат Метју Палмер на прашање дали стравува дека доколку ВМРО-ДПМН дојде на власт во земјава, нема да го почитува договорот. Палмер, кој учествуваше на Делфи форумот во Грција, порача дека неговата земја останува партнер на Македонија. А иако не сака да предвидува каков би бил исходот од изборите, додава дека за сад патот на земјава е јасен. Не би сакал да предвидувам која би била политиката на ВМРО-ДПМН, кога и дали би дошле на власт, но можам да ви кажам што ќе направат Соединетите држави по изборите, а тоа е потврдување и подцртување на нашата континуирана поддршка за преспанскиот договор и неговото спроведување, како и поддршка на Македонија кон членството во Европската унија. Спроведувањето на преспанскиот договор е клучен за напредокот на Македонија кон НАТО и ЕУ. Прашањето за почитувањето на преспанскиот договор беше дел од последната дебата на лидерите на двете најголеми политички партии Зоран Заев и Христијан Мицкоски на Канал 5. Во таа прилика Мицкоски не даде директен одговор што ќе прави со договорот доколку дојде на премиерската функција, но нагласи дека според него тој бил прерано имплементиран. За жал, поради на капитуланскиот однос на господина Заев, таа е реалноста во која што ние мораме да живееме. Јас сум го рекол тоа дека таа е реалноста која што ние мораме да живееме, поради, повторно ќе кажам, тој капитуланскиот однос. Во нормативниот дел, таа реалност, додека не се промени, ќе биде таа реалност која што е. Преспанскиот договор беше подпишан летото 2018 година под покровителство на Обединетите нации по скоро три децении преговори. Решението на спорот зимето со Грција беше главен услов за членството во НАТО по самитот во Букурешт, а десетина години беше главна причка и за почеток на преговори за членство во Европската унија. Роналдиньо сепак заврши во притвор за фалсификувањеот пасош. Парагвајските власти прво го пуштија, па се попишманија. Директорот на ЕСМ Васко Ковачевски денеска ги продолжи обвинувањата на адреса на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски за времето кога тој беше директор на компанијата. Ковачевски тврди, купувањето рекордно скапа струја во јануари 2017 година била испланирана операција.
Христијан Мицкоски во месец јануари 2017 година увезе струја по цена и до 240 евра од мегават час и потрошил 5 милиони и 600 илјади евра. Тоа што денеска ќе ги објавиме е како тогашното раководство на компанијата, а може би и пошироки структури во државата, ја подготвиле ситуацијата за во јануари 2017 година да биде погодна за скап увоз на струја. Подготовката почнала со предходно кога на 29 декември 2016 година Мицкоски бара од регулаторната комисија за енергетика да им ги пратат правилата за набавка на електрична енергија. Контраобвинување на адреса на Ковачевски стигна од ВМРО ДПМН. Вела дека во времето кога тој е директор, тројно е зголемен бројот на поништени тендери, што според партијата е доказ за корупција. Во 2017 година биле поништени 149 постапки за јавни набавки и тендери, додека во 2019 година се поништени 409 постапки за јавни набавки и тендери, односно бројот за поништени тендери во 2019 година, кога Васко Ковачевски е директор, во однос на 2017 година е пораснат за цели 175%, односно дури за 3 пати. И вестите ги завршуваме со една вест од светот. Роналдиньо сепак не успеа да го напушти Парагвај. Тој беше уапсен во хотел во главниот град на Парагвај поради влез во земјата со фалсификуван пасош. Властите најпрво му дозволија да се брани од слобода, но брзо потоа се предомислија и го вратија за дрешетки. Пред да се качи во авионот, го уапсиле. Повторно и го вратиле во притвор. Дополнително ќе одлучуваа дали и колку ќе го држат или со дополнителни гаранции ќе го пуштат да се брани од слобода. Се гледаме во денот во 5 минути. Имајте пријатна вечер.